Законот за јавно обвинителство повторно во фокусот на јавноста. Стариот предлог закон за којот власта велеа дека е одличен, сега ќе го преправаат, па новиот ќе го достават пред пратениците утре. Опозицијската ВМРО ДПМН пак децидна. Прифаќаат СЈО да биде дел од ОЈО, но овој пат копијата на власта и опозицијата ќе се кршат околу идниот шеф на институцијата. Од ВМРО ДПМН сметаа дека е неприфатливо на чело да застане Вилма Русковска. Самиот нејзин предлог од страна на премиерот Зоран Заев за опозицијата е потврда за спрегата СДСМ и Русковска обвинителството. Да завршиме со анализите, ќе излеземе конкретно за сите точки кои што се внесени внатре во законот, односно предложени од страна на СДСМ, така да после тоа ќе може да разговараме на сите прашања. Суд веќе во Република Македонија има, само треба да се врати до вербата во судството и да се тргнат сите оние пипци на Зоран Заев во институциите. Од СДСМ пак вело дека предлогот обвинителката Русковска да го води јавното обвинителство за организиран криминал не било одлука на политичарите, па побараа од опозицијата да го поддржи новиот предлог закон. Мицковски и ВМРО ДПМН мора да покажат конструктивност и да го поддржат новото законско решение за јавното обвинителство. Тоа е значајно за правдата, тоа е значајно за државата, за реформите. ОДУИ пак го поддржуваат новото законско решение, но за тоа кој ќе биде на чело на институцијата не требало да одлучуваат политичките актери, туку советот на јавни обвинители. Не би сакал да именувам било кој лице, било кој обвинител, затоа што сметам дека тоа не е моја работа, не е работа на политичките партии. Видовме кога политичките партии се договараат пред 4 години, што испадна на крај. Сепак да оставиме на луѓето кои што се најодговорни, тоа се советот на обвинители, да изнајдат најдобро можно решение за да се врати до вербата во институциите кај граѓаните, но и кај сите нас. За движењето БЕСА пак е важно да се одржат предвремени парламентарни избори, па потоа да се преговара за законот. Во новиот предлог закон стои дека СЈО како структура треба да се интегрира во досегашното јавно обвинителство за организиран криминал и корупција и добива нов назив – Јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и висока корупција. Ова јавно обвинителство ќе има надлежност на целата територија на државата и ќе има гаранции за самостојно делување во рамките на сегашните кои ги имаше СЈО, но и во хиерархијата и субординацијата со државното обвинителство. Сите случаи на СЈО кои се пред судовите ќе продолжи да ги застапува новото јавно обвинителство. Сите обвинители од СЈО може да продолжат да работат во ова ново обвинителство. Нивниот мандат истекува на 15 септември, а тие имаат право на реизбор ако сакаат да се кандидираат. Истото важи и за останатиот персонал, а архивата и опремата ќе бидат префрлени во новото обвинителство.